Ватикан ги прави последните подготовки за прогласувањето на мајка Тереза за светица, која треба да се одржи во недела. На церемонијата се очекува присуство на многубројни верници и високи гости од целиот свет, а десетици илјади луѓе веќе се собраа пред базиликата Свети Петар во исчекување на канонизирањето кое ќе го изврши папата Франциск. Животот на мајка Тереза бил многу едноставен, дури и додека беше жива, таа беше светица. Таа е прекрасна личност. Пред да почине во 1997 година, таа замина за Вашингтон, беше на вистина болна, но никогаш не сопираше. Пристигна и сепак зборуваше со луѓето, ја пренесуваше својата порака. Церемонијата на беатификација на мајка Тереза, која беше чекор кон незиното прогласување за светица, беше одржана на плоштадот Свети Петар во 2003 година, каде присуствуваа над 300.000 верници. Со свечената служба раководеше тогашниот поглавар на Римокатоличката црква, папата Јован Павле II. Римокатоличката црква има повеќе од 10.000 светци, а поголемиот дел од нив биле прогласени за светци неколку века по нивната смрт.